Државата се свртува кон неразвиените региони и во идни на странските компании субвенции ќе добијат само доколку инвестираат во нив. На овој начин ќе се дестимулира нерамномерниот развој и неразвиените ќе можат да фатат чекор со останатите. Во изминатиот период, за жал, рамномерниот регионален развој не бил доволно истакнат во фокусот на разговорите, меѓу другото и на дирекцијата кон странските инвеститори, меѓутоа го менуваме тоа. Го менуваме на начин со тоа што веќе оведовме една многу практична мерка, тоа е направивме едно вреднување на земиштето во технолошки индустријските развојни зони, кои што покажат нормално очекувано дека земиштето е најскапо во Скопје. И тоа наметна да идеме со еден чекор понатаму, а тоа да субвенционираната цена за најем на тоа земиште биде веќе составен да во дело договорите за државна помош, односно со други зборови. Секој на инвеститор странски, кој што сега доаѓа кај нас и вели нормално сакам во Скопје, бидејќи инфраструктурата таму е неразвиена, е главен град и така натаму, ќе добие помала поддршка од државата, односно инвеститорите што ќе инвестираат надвор главниот град. Новата стратегија на државата директна полза му донесе на источниот регион и Штип, бидејќи до нова година во подзаборавената индустријска зона во Штип по долги години ќе има нови инвестиции. Тоа значи дека ќе имаме нова инвестиција тука, дополнително една од компаниите кои што веќе работи во технолошки индустријската развојна зона во Штип, кој што е добар инвеститор, веќе не само што не него достави до нас нов инвестициски план за нова целосно нова инвестиција. Така што и таа, разговорите тамо ќе траат доста пократко, бидејќи имаме многу добра соработка со самата компанија, така што не само нови инвеститори, него дел од компаниите кои се веќе внатре. Идеме со проширување на капацитети, тоа значи и нови работни места, меѓутоа она што исто така многу важно, работни места со доста повисоки плати. За регионот конечно да тргне економски подобро, требаат нови инвестиции и тоа не само во Штип, бидејќи со истиот проблем се соочуваат и Кочани и Делчево и сите останати општини каде што државата подолг период инвестираше во вакви зони. Дали конечно со оваа стратегија тие ќе бидат пополнети? Повторно е прашање.